Како ќе се распределат 14 милиони денари што Министерството за локална самоуправа преку Бирото за регионален развој ги доделува на 11 општини од Источнопланскиот регион, се одлучуваше денес на 27-та седница на Советот на Источнопланскиот регион. 11 градоначалници имаат поднесено вкупно 18 проекти за реализација во своите општини, а кои ќе добијат приоритет, ќе треба да одлучат самите тие. Одлучуваме за распределба на средствата кои што ги добиваме од Министерството за локална самоуправа, односно од Бирото за рамномерен регионален развој. Висината на тие средства е 14 милиони денари. Имаме вкупно 18 проекти од 11 општини и денеска на овој состанок ќе одлучиме на кои од тие проекти ќе им дадеме приоритет. Очекувам дека, како и секој пат досега што имавме единство, односно потполна согласност за сите проекти кои што се, очекувам дека и денеска ќе имаме таква работна атмосфера. Тоа не може да одат сите проекти, бидејќи средствата се ограничени 14 милиона, со кофинансирање од страна на општините, во зависност од тоа кој проект ќе добие приоритет, можеби тој износ би се зголемил. Меѓутоа, средствата се ограничени, не се многу големи и се помали од средствата што беа доделени во 2016 година. Како дел од дневниот ред на денешната седница беше и одлучувањето за избор на претоварни станици за отпад, откаде отпадот од 11 општини ќе се складира во една регионална депонија во источниот и југоисточниот плански регион. Депонија која што дополнително ќе биде изберена во рамки на проектот изработка на студија за воспоставување на интегриран систем за управување со отпад. Двата региони одлучија да одат со една заедничка регионална депонија и токму поради тој факт се воведоа нови дополнителни претоварни станици во двата региони. Овие претоварни станици ќе служат отпадот кој што ќе биде собран во поодделни општини од страна на постојните јавни комунални претпријатија со помали возила да се носи до нив, а потоа со големи возила да се носи до идната регионална депонија, односно до таа инсталација која што ќе врши преработка и третман на отпадот. Значи, на денешната седница на Меѓуопштинскиот одбор за управување со отпад ќе се дискутира токму за овие претоварни станици, ќе биде разгледана нивната положба, дали ќе бидат прифатени, дали има потреба од дополнителни претоварни станици во таа насока. Целта на овој проект за воведување на една регионална депонија е подобрување на животната средина, а од 16 предложени локации за регионална депонија по разни критериуми се утврдени четири локации, од кои преку разни други критериуми ќе треба да биде изберена една регионална депонија за двата региона.